По моите проценки, негде над милијарда у кеш е изнесена само од, па ти евра. Еден евра. Немање системски решенија. Го зборевме пред малку во канцеларија, сум го зборел, овој, и претходно. Кој како сака, бифеџија дигаше телефон и се уште си, пошто сега сите броеви се јавни на социјалниве мрежи, не треба менаџер, не треба ништо, се јавуваш таму кај неговиот менаџер или директно кај пејачот: „Ало, ми треба, јас сум кај си, бе, у Виница, у Кочани, у Свети Николе, имам, овој, овако, добро, колку пари, толку, океј, овој му вика, пушти ми капар по, дај му на бичикли у Скопје, ќе дојде, ќе ти телефон, дај му го капарот и кога ќе дојдам ја дента, остатите пари на рака.“ Значи, секој бифеџија менаџер сега. Си ги собираат парите, ќе си отпеат, ќе си излезат. Ни данок, банка неплатено. Со години, 30 и кусур години, по моите проценки, негде над милијарда у кеш е изнесена само од, па ти евра. Еден евра.